Утрово конечно провеа снеги во Кочани, кој како да ја најавува зимата која календарски доаѓа на 21 декември. Со малку снега, повеќе дошт, осам на градот, поради што изостана зимската идила која вообичаено буди убави чувства и ги радува пред се децата. Но оние кои сакаат да се израдуваат на белата покривка може да излезат малку повисоко кон Рицко-планинските места и да уживаат во снежниот амбиент. Не пониква снежната покривка, изнесува десетина сантиметри, а патот до таму е прооден. Искусните планинари велат дека веднаш по стабилизацијата на временските прилики, условите овде ќе бидат идеални за вистинско зимско уживање. Меѓутоа, поедини собственици на сместувачко-гостителските капацитети се жалат на распределбата на водата, бидејќи за едниа има, за други не, според принципот на протекционизам. Недоводот кај моделот кај Мица токму поради нередовното и оскудно снабдување дошло до замрзнување и прекин во водоснабдувањето. До првиот и најстар туристички објект на Пониква нема тампониран пат ниту улично осветлување, што го прави неатрактивен од другите. Од агростопански аспект гледано дождот и снегот и се потребни на Кочанската котлина, првенствено поради прочистувањето на воздухот, а и од хидролошки аспект, бидејќи го подобруваат процентот на влажноста во почвата и ја потекнуваат вегетацијата на есенските култури.